Вака изгледа Скопје, видено од падините на водно. Видиковецот, од каде обично се гледа целиот град, денеска може да се види само бел облак. Слободниот ден Скопјани масовно го искористија, барем на неколку часа, да побегнат од густата магла и енормното загадување во кое со денови се гуши главниот град. Ево во прошетка во природа, на чист воздух, најважно. Доле во Скопје не се гледа ништо, тука значи се магла, загадено, овде гледано сонце гре. Па јас скоро секоја недела идам во водно, бидејќи чувствувам дека тука на водно е подобар воздух, почист него доле во градот. Денеска дојдовме на волно, малце да слободното време да го подминеме рекреативно, малце во природа. Ние се изненадивме кога се качивме овде горе, колку е огромна разликата во воздухот доле, буквално не може да се диши, а тука е убава сонце и затоа одлучивме со синот заедно да дојдеме овде. Ние сега ќе се качиме горе. Треба да се води сметка, затоа што ние на водно ќе дојдеме 2-3 сати, 1 сат, 2, 3. Останатото време, особено мали дечиња, мислам. Ова е алармантно, стварно, и проблемот е многу комплексен. Во овие временски услови, во оваа сезона, воздухот е доста загаден, затоа што луѓето се движат со автомобили. Редко кој практикува да пешач и да помине на чист воздух, па затоа ние би препорачале повеќе да се пешачи или да се употребуваат велосипеди, ваквите денови да се искористуваат на свеж воздух. И денес камерните станици покажуваат присуство на штетните PM10 честички во воздухот над дозволеното. Најзагаден е воздухот во Скопје, Тетово и Битола. Аерозагадувањето влие на зголемувањето на бројот на луѓе со респираторни проблеми и заболувања во земјава. Надлежните препорачуваат да се користи јавниот превоз, да не се користат возилата без поголема потреба, а кога можат да побегнат на планините и да ги наполнат белите дробови со чист воздух.